веселје, ја забележа и третата победа на Струшкиот турнир против Вардар, можеби малку и поубедливо од тоа што очекувавте. Па добро, убедливо ние, на крају се мало сме се одлепили. Мислам да могу бити навијачи задоволни баш, мислам да е била најатрактивнија утакмица на турниру и надам да се уживали овом спектаклу. Што беше клучно за вашиот триумф на овој надпревар? Па не знам. Друго полувреме некако ова наша брза игра možda im nije odgovarala, kraća rotacija njihova, imamo dugo klub, mladi igrači koji puno trče i idemo prema finalu sa istim stilom i tako ćemo nastaviti celu sezonu. Koje je tvoje to mišljenje za ovaj turnir? Igra na otvoreno, malko poinako je od običnog trakomet vo sala? Pa mislim da je fantastično ovako igrat na večer pred ovakvom publikom, ovakvom gradu, ovakvom lepom gradu, svako te pozdravi na putu, tako da nadam se da ćemo se još vidjeti. По престото Загреб се врати во Целје, сега Целје се врати во Лига Шампиони. Кои се амбициите на клубот сезонава? Група е тешка. Амбиција со играт што боље, кучи не дат никоме, добит коју утакмицу, показат се најболје како можемо и со овако младом екипом ја верувам со сеграчи.